Почитувани, две години СДСМ и градоначалникот Љубе Кузмановски ја имаат апсолутната власт во општина Новаци. За овие две години од ветеното ништо не е реализирано. Во општината ништо не се работи, ниту еден капитален проект не е ниту отпочнат, а камоли да е реализиран. Две години само лаги и измами. Во неговата програма, како приоритет за овие две години, беше проектот за топлификација на Новаци и околните села околу рек Битола, проект кој што беше отпочнат од претходната влада на ВМРО-ДПМНЕ. Овој проект не само што не е продолжен, туку целосно е запоставен. Беше ветена прочистителна станица за село Новаци. Ништо од тоа. Фекалната вода од канализацијата се излева по локалните канали и нивите. И не само тоа, туку градоначалникот Кузмановски во овие две години не се ни потруди да отпочне со канализационите мрежи во другите села од општината, кои што се гушат во фекалии, а беа ветувани и најавувани. Неговата изборна програма наликуваше на желботека со ветувања за изградба на аквапаркови, отворени, затворени базени, сточни пазари, старечки домови, зелени појаси за заштита од загадување од рек Битола и што ли уште не. Но по две години имаме сосема друга слика. Нема ниту еден проект кој бил ветен, а реализиран за доброто на граѓаните. Ниту една мерка која ја направил и ќе остане запаметена. Лаги, неспособност, измами, негрижа за жителите на општина Новаци во овие две години од владењето на СДСМ и градоначалникот Кузмановски. На фудбалскиот клуб Новаци 2005 за само една и пол година исплатени им се точно 86.000 евра, без ниту еден денар отчетност. Екипа која што се натпреварува во третата фудбалска лига. За потсетување, ФК Новаци 2005 до пред две години се натпреваруваше во втората фудбалска лига на Македонија. Во постапка е тендер за така наречено осовременување на уличното осветлување со јавно-приватно партнерство, која граѓаните на Новаци ќе ги чини близу 700.000 евра, за која постапка имаме само една понуда и во меѓувреме, денес, на денешната седница на Советот на општина Новаци, како дополнување на дневниот ред, имаме смена на комисијата за истата таа постапка. На Македонија е потребна обнова и на централно и на локално ниво. Обнова која ќе донесе крај на измамите, лагите и криминалот. Обнова за развој на општина Новаци.